Зошто, господине Петковски, не успеваме сами да го вклучиме моторот и да просто да станеме горди еднаш стварно? Во вистинска смисла на зборот. Да не биде Соединетите Американски Држави, па делови од Европската Унија, особено Велика Британија. Ја не знам дали ние ќе бевме независна држава. Затоа што можеби се сведовме на нација, а не на граѓани. Ако не беа американците, и прашање ќе беше до сега дали ќе имавме држава. Меѓутоа, односот внатре, политичките сили во Македонија, политичките партии, не одлучуваат во Македонија умните луѓе. Умните луѓе си побегнаа надвор. Во Македонија спротивните одлучуваат. Тие се организираат во политички партии и таму се гласа. Така да, утре, ако странците не притиснат, мислам, затоа се држат сега сосема резервирано. Но едно е сигурно, бидете сигурни, нема таа силна поддршка ДУИ што имаше од Соединетите Американски Држави. Не, тоа е сигурно. Со неговата силна компромитација. Ако на нешто се чувствителни Американци, тоа е корупција, криминал.